Започна со работа Канцеларијата за комуникација со граѓаните од Кочани и Кочанско на пратеничката од СДСМ Марија Ангелова. Како пратеник, постојано сум во комуникација со граѓаните, но сметам дека постоењето на една ваква канцеларија ќе значи и подобро организирана директна комуникација со граѓаните. Верувам на задоволство на сите. Канцеларијата за контакт на пратениците со граѓаните е многу значајна алатка за комуникација со електоратот, а воедно се создаваат и услови за приближување на пратениците со граѓаните во текот на целиот мандат. Целта е остварување на непосредни контакти со граѓаните, разменување на информации, предлози и сугестии, со што ќе се зголеми нивното учество во работата на Собранието, рече Ангелова. Канцеларијата се наоѓа во просториите на општинската зграда и ќе биде отворена секој работен ден од 9 до 14 часот. Средбите може да се закажуваат во канцеларијата кај асистентот Ристе Ѓоргиев на телефонскиот број 075 302 325.